щастливно е царството небесно. Блажени се оние, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят. Защо тие синови Божи се, блажени сте кога ке ви гона. Кажем на държавната администрация така. Јас ти кажам дека јас се качил на Пирина, а ти изјави дека Тихо не бил на Пирин планина, сака да кажем во Пиринска Македонија. Сега се качи. Ако не е бил на Пиринска, на Пирин е бил на Пелистър. Ајде, се Арно, кој су ти видели? Тројца. Светата Тројца. живи си, добро. Ниту меѓу живите, ниту меѓу умрелите. Сам македонец комитет, 20, чета су Байрактар, тројца, чета су предавник. Колку сме, толку сме. Не е така, ајде да сме си чеки клубот да го фатат. Видите овој. Ни гостува театърска библиотека. Мисля, че беше точно на Георги ден миналата година, тук се събирахме. Пак може да се каже, че трябва да им благодарим на тях за тяхното присъствие, че са тук. Макар много незгоди, които потърпяха и те във връзка с финансиране едно друго, те не спират да продължават да дигат нашия дух, да са винаги сред нас, когато е нужно. И това, че става всяка година, може да каже, че е едно най-радостно явление, което ни случва. За разлика от много институции по Република Македония, които ни обърнаха гръб и все едно не съществуваме за тях, това е групата театъра, който всяка година, даже го казах това и миналата година, първият път, когато дойдаха и направиха представа в Носомища, в киносалона, там бяха цялото училище, деца и за всички тях тогава не беше стъпвал театър по Носомища, може би 20 години. Това беше първият театър, който бяха гледали те и сега всички помнят, че първият театър, който са гледали е Македонски театър. Което не помня колко години минаха от тогава, но те са вече може би мъже и жени и деца да имат, но това за тях остана като един от най-скъпите спомени, които си имали. А предполагам, че това беше същото и в Римлян, и в Аферски, и в Кръвен, където те излизаха на наша сцена и представяха Македонския театър. Може да се каже, че тяхното явяване е не само толкова и като театър, а просто идеята, която носят те. Идеята, която проповядват и която идея трябва да бъде идея на всеки македонец. Още веднъж искам да им благодарим за посетата, че направиха да се съберем пак тук всички заедно и ще имат възможност да ни представят нещо, от което сметнат за добре, защото не са в пълен състав, но те ще изберат нещо да ни зарадват, нещо ново, което са създали. Благодарим за това. Браќа мои, чеда мои, македонци мои, Божји чеда разделени, до вчера на еден јазик зборувавте.
jedan jazik, jedno slovo, jedan rod, jedan porod, Makedonci. Opismeneti su makedonskite solunski slova od mene Kiril, filozof i brati Metodija. Ve objedinivme po jazik, vera i kletva. A gledaj сега, dokaze sme ja doterali работава. Крај вас дојдов, оти се слуша дека сте луѓе правдолюбиви и горди на Божјето дело. И дека праведна рака имате. Како оној што ве пратил да бидете негови пратеници на земјата. А јас самиот, несовршен, кон тоа што е ваш душевен мир и спокој, се стремам да ви се придружам дојдок. Знам да живеам и во скудност. Знам да живеам и во изобилие. Научен сум на се и секако. И сит да бидам, и глад да трпам. Се можам преко Исуса Христа, кој ме крепи. А знаете ли вие, македонци, дека на почетокот на благовестието, кога дојдовме во Македонија, немаше ниту една црква, нешто да ни даде или нешто да примиме од вас, освен вас самите. Така што станавте образе за сите верници, не само во Македонија и Ахаја, туку во целиот свет се пренесе славата за вербата ваша во Бога. Не знам, навистина, дали ќе прилега сега, во ваков час, но во луња, во Небески залив, остава трага безгласни од вас. Пошто не знам. Не знам никога дивата се стаи древна страст кон плото лакомо кон Бога и дали сум ова јас. Намерници, верни во љубовта, кон страшен, кон достижен, кон врв сте пошле пак. А тенка црта, сенка само на ведра душа и гласна молкот е тоа прв, што некој може би го слуша. Секако, не во мигови на очај, што години биле столетија и они су можел без зазори клетва да срочам, најсурова клетва да не сум сонив. И моето величие по судба ме дели од се што љубам. Оти во таква ведрина тажна сум зел јас право и завет да губам. Од недостиг таков, еве ме, слегувам во виор, во ветер, пак да го зберам величието на кое му немало спас. А потомците стаписани. Ги гледам смерни во ред. Се спушта и ангел во лед кон лепа церков на колнати места. Добро, што племе сме биле, ве прашува. Што накот, што мисла злани сматила вид. Ангелот кацнал, трепери, јасен е говор на зракот, божествена гледка. На Бога е реч, цела Македонија пак да се збере на древниот повик, на древна вера. Не омрза сега, не одмазда сега, не замавна меч, а љубов, љубов ли треба, бидејќи едно е саќето на духот, браќа мои, а друго е саќето на душата. Едни пчели го полнат едното, а други другото. Но полне секогаш садот на Создателот. Ништо не се губи во просторот, макар што постојано се заменуваме ние. И се е растење, и склад, без разлика на секој пат и одрон, пак розите се креваат и пупат сред небесата. Така е секогаш. Таман си помислил дека смртта те обколува од секаде. Гледаш како напролет се отвораат ситните цвеќа по ридовите и како Бог го шири кругот во секоја чашка што цвета, велејќи не на смртта, што вели да. Ама не знаеме ние да го уживаме животот. Распосна на секоја педа до нас
И уште сме несвикнати на хармонија. Речи си редовно, се за нас бива испокршено, како тресната од карпа стомна, во која пред тоа престојувал кладенецот на летото. Станува пресечена рака на јунак, испружена кон винска чаша. И така наместо во складни цела, разнесена е сликата на јавачот на 300 страни. Во несладко питата и галопот, целта и патот. На една страна конјот, на друга коњаникот. И ретка е, драги браќа мои. И ретка е, но чувајте ја кога ќе ви се јави сликата на працелината. Конј, коњаник, планина, сонце, македонско. Тоа чувајте! Ќе дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам преку Македонија. Пишано е во Божјото Слово. Ние не можеме да избегаме, колку и да сакаме, што и да правиме од Бога. Тој не избрал нас и не засакал. Во последната представа излезе една ваква реплика. Авторот им вели на македонците: ве нема во европскиот катастар, но ве има во еден друг катастар, во Божиот катастар. Таму сме запишани. Секој самиот патот го бере и решава што ќе биде. Принципот на македонството подразбира духовна категорија, не земни работи. Македонија не можете да ја земете, таа не е крз земја што ќе ја напикате во душата. Земјата е таа што зема. Пишано е: човекот е од земја и во земја ќе се врати. Но ние знаеме, после поделбата на Македонија на 4 склавини од римјаните, во поразот на македонскиот цар Персе од Емили Павле и римскиот конзул Луцифер, дека Отецот Небесен по сонот на апостолот Павле го испрати Павле во Македонија. Бог толку ве возлюбил, ви го испрати апостолот Павле. Ноќеска сонував еден сон, пред мене стоеше еден човек, македонец, пишано е, кој ме молеше и ми велеше: дојди во Македонија, дојди во Македонија и помогни ни. И ние, вели апостолот Павле, разбравме и посакавме, разбравме дека Господ ме повикал таму да го шириме светото Евангелие и посакавме да појдеме за Македонија. Секој од нас треба да посака да појде за Македонија. Што ви нуди светот? Лага, неморал, дрога, убиства, лажни човекови права, негирање на Македонија. И денеска во Европејскиот сојуз не се признава, се навасаа како стрвини да не расчеречат, да не избришат. Кој сте бе вие да не избришете? Господ не запишал како македонци. Македонството е избор во срцето. Господ вели вака: со очи не гледате Исаија, со уши не слушате и со срцето да разберат. Со срцето да разберат дека Македонија е возлюбена од Отецот Небесен. Затоа сме ние македонци. Вие треба да бидете пример како се оди по светлина. Исус вели: кој врви по мене, нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. Исус вели вака: не плашете се од оние што ви го убиваат телото, а нас не убиваат македонците. Туку бојте се од оној кој може и душата и духот да ви го предаде во пеколот. Свала ти, Господе, Татко Небесен, што не создаде македонците, да ме натераат уште 100 пати да се родам. Македонец ке сакам да бидам, зашто македонството е борба против темнината на светот. Македонците беа пример. Ние се дававме самите себе за татковината. А Господ ви вели: милост сакам,
а не жртви. Македонец суштински не е етнос и едност. Тоа е духовна категорија и разбирање. И денеска, од четирите страни на нашите соседи, и од Европа, и од другите од океанот, навасани и запнати да ја расчеречат, да ја рапснат Македонија и македонската култура. Па каде се забранува комуникација културна? Па така, што ја направил Бог, да одат македонците од Пирин, кон Вардар, кон Егеј, кон Преспа. Ние знаеме дека има проблем. Инаку како да објасниме дека 7 години во нашата република не му одобруваа премиера на театарот Скрби и утеха. Не му одобруваа гостувања. Колку години не ни одобруваа книги. Зошто? Не се работи за пари. Тоа се смешни суми кои тие ги трошат на еден коктел. Се работи за тоа што нив им пречеше светлината која е запишана во Божиот збор. Кој врви по мене нема да оди во темнина и ќе оди во светлина. Тоа е Македонија. Тоа е македонизмот. Тие можат и да не поништат, да не расчеречат, да не распнат. Ние одиме со духот кон Бог. И јас денеска повторно можам да кажам, ноќеска да му кажам на Отецот Небесен да ни го испрати повторно ангелот Господов, апостолот Павле, зашто и денеска ни е потребна победа во Македонија. Победа во духот. Ние не збориме за смрт, за физички убества. Ние зборуваме за простување, за сомилост, за Божји збор, за песни и ора кои го слават Бога. Колку македонска култура поминала тука, колку Господ е возлюбил. Тие ора што потекнуваат од антиката на кои светот им се восхитува. Носиите, адетите, Свети Кирил и Методија, Климент и Наум даруваа слова, беа молитвени војници на Исуса Христа. Слова даруваа и описменија цела Европа. И ние денеска доаѓаме да докажуваме дали постоиме или не. Ние сме пишани во Божиот катастер. Слава ти, Татко Небесен. И јас денеска, како жив христијанин, зашто Исус вери, кој верува во мене, делата што ги вршам јас и тој ќе ги врши. Верувам во Тебе, Господи Исусе Христе. И кажувам, на планината зло, што е фрлена во Македонија од сатаната, надвор од македонската земја во името на Исус Христос. Во името на Господ Исус Христос ја раскинувам македонската клетва за самоуништување надвор од Македонија. Пишано е, кој има вера колку синапово зрно, и кажено оваа планина да стане да се фрли во морето, таа ќе стане и ќе се фрли во морето. Во името на Господ Исус Христос ја прославувам победата на Господ Исус Христос во Македонија и во македонскава земја и во сите оние што избрале светлината Господова. Победа над животот, над смртта, над сатаната, над демоните, над болестите, над поделните, над немирањето. Македонија е жива, кога вие имате љубов во срцето. Догаде допира вашата љубов. Дотаму е Македонија. Македонија е од тука до Божјото царство на небесата. Те сакам, Татко Небесен, што си ја возлюбил во Македонија. Не може ниедно зло да се искачи толку високо и да ве препокрие, зашто светлината ја опфаќа темнината и темнината исчезнува во светлината. Зашто вие сте светлина на светот и Македонија ја избрал Исус Христос. Таа е Христова земја и вие сте Христови војници и издржате како добар војник на Исуса Христа, поднесувајќи страдањата, вели апостол Павле. Ке дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ке минам во таа лична уба Божја Македонија. Зена. Ке мирам по Македонија. Блажени се бедните во дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите во срце,